И здраво, дечки, добре дојдовте во моето ново видео. И како што можете да видите, денес сум облечен во Лейкерс работи. Причина за тоа е што денес ќе отворам NBA пакетчиња од новиот албум кој што излезе од Панини. Многумина од вас ќе ме прашаат дали го собирам албумот. Не, јас не планирам да го собирам албумот, туку чисто купив пет пакетчиња, сѐ со цел да видам колкава ми е среќата, да видам кои играчи може да ми се паднат. И сега ќе ви ги покажам. Значи, вака изгледаат. Дизајнот, земав пет пакетчиња. И пред да почнам со отварање, пишете ми обавезно во коментари кои мислите ѕвезди дека ќе ми се паднат. Па да не должам многу, да почнам со отварање на пакетчињата. Ама се отвара тешко. Само момент. Добро. Прво имаме од Торонто Серж Ибака. Потоа од Лейкерс тренерот Френк Вогел, може. Потоа имаме Мајк Конли од Јута. Опа, пак тренер. На Јокич тренерот, Мајкл Малон, да. И го имаме Емануел Муди од Јута Џез. Добро, за прво пакетче не е лошо, задоволен сум. Но можеше и подобро. Два тренери, кој би очекувал, ама добро. Дај да видиме сега во второто пакетче што ќе се падне, колку среќа ќе имам. Кој ги правел пакетчињава, треба да му се даде орден за храброст. Е, не ми се верува. Пак Френк Вогел, тренер. Па сега нов тренер, Док Риверс на Клиперс. Не ми се верува. Потоа го имаме Джеймс Џонсон од Мајами. Джейлен Брансон од Далас. И го имаме грбот или логото на Кливленд. Сега да играше Леброн, ќе значеше, ама сега не значи многу. Добро, тоа е второто пакетче. Сега одиме на третото пакетче. Да видиме што ќе ни се падне во него. Опа, Џон Вол. Џон Вол од Вашингтон Визардс. Нема врска и покрај тоа што имаше проблем со повреди. Респект за него. Потоа имаме Двејн Кејси од Детройт Пистонс. Тренер, ама ми оди со тренериве. Кентевиус Калдвел Поуп од Лейкерс. Може. Е, ова не е реално. Ерик Сполстра. Е, нов тренер. Ова ко да ги ставиле тренери, бидејќи јас купувам, и Ламаркус Олдридж од Сан Антонио Спарс. Нема што да кажам, очекував многу повеќе играчи. Ова како ги ставиле тренериве, неверојатно. Четврто пакетче, Иан Маинми од Вашингтон Визардс. Опа! Крис Пол, Оклахома Сити Тандер. Брендон Инграм од Ню Орлеанс Пеликанс, кандидат за Most Improved Player. Потоа имаме една сликичка од првиот натпревар од минатогодишното NBA финале, каде што Торонто ги совлада Голден Стејт со 118-109. На сликава е Сиакам, ако добро гледам, преку Грин, како шутира. И го имаме ѕвездата на Чикаго Булс, Зек Лавин. Добро, не е лошо. И да видиме во последното пакетче колку среќа ќе имаме. Ова не е реално, мајке. Ова не е реално. Јанис Антетокумпо, 2018-19 MVP. Ова е феноменално. Потоа го имаме Виктор Оладипо од Индиана Пейсерс. Одлично. Деандре Џордан, Нью Йорк Никс. Не е лошо, ама може и подобро. Имаме од Бостон Селтикс, сега ова не е логото, но океј. И го имаме логото од Чикаго Булс. Се на се, можам од 1 до 10, сум, да кажам, 7 би дал оценка, колку сум задоволен. Искрено очекував некоја ѕвезда да добијам, барем една од овие 25. Многу тренери, како ги имаат ставено, специјално само тренери да ми се паѓаат. Но, добро, нема врска. Се на се можам да кажам дека ми се падна солидни играчи, не можеби ѕвезди, солидни играчи. И можам да кажам дека сум прилично задоволен со тоа колку имам среќа. Тоа е тоа за ова видео. Доколку ви се допадна ова видео, обавезно ставете лајк, шер и сабскрајбнете се на каналот да бидете дел од екипата. Па до следен пат, останете ми добри и се гледаме. Поздрав!